Почитувани новинари, почитувани граѓани. Во пресрет на изборите на 12 април, тема на денешната пресконференција на Комисијата за енергетика ќе биде контрастот меѓу две политики, две визии во овој сектор. Од една страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и од друга страна политиката на ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период. Факт број еден за кој што денес ќе се потсетиме е во 11-годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ, носечкиот проект во гасниот сектор беше поврзувањето со Јужниот поток и склучување на договори со Руската Федерација и Газпром. Се потпишуваа меморандуми и договори. Се организираа безброј патувања до Москва и назад, но реализација на тој проект никогаш не се случи. Имено, факт број два, од другата страна, во изборните програми на Социјалдемократскиот сојуз во 2014 и во 2016 година, јасно посочивме дека на Републиката ѝ треба нов гасен коридор со еден од соседите, во случај интерконектор со Република Грција. Денес можам да ве информирам дека тој проект е поддржан и од Соединетите Американски држави и од Европската Унија. Добиени се парични средства во вид на грант, проектирањето е во завршна фаза. Се очекува во текот на оваа година да започне неговата изградба и во текот на 2021 да ги почувствуваме придобивките од тој интерконектор. Почитувани граѓани, како што за 2,5 години ги реализиравме ветувањата дадени кон граѓаните преку мерки и политики, како што е враќањето на евтината тарифа, решавањето на проблемот на исклучените од топлификациониот систем, намалување на ДДВ-то за парно греење од 18 на 5%, либерализација на пазарот на електрична енергија и природен гас, носењето на нов закон за енергетика со сите негови европски придобивки и квалитети, изградбата на многу повеќе фотоволтаици визави времето и политиките на ВМРО, отварањето на можноста граѓаните да инвестираат во сопствени мини фотоволтаични централи и ред други нешта. Така ветуваме дека природниот гас со овој интерконектор ќе стане достапен и ќе направи Републиката транзитна земја на природен гас. Затоа, граѓаните на 12 април ќе направат разлика помеѓу една политика и една визија визави времето на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. Да не дозволиме повторно